Оценка, можете ли вака по 5 години да дадете една оценка? Последниот закон, нема полош и понеуставен закон. Значи, колегата рече дека после две одлуки на Уставниот суд да се донесе закон кој е спротивен на одлуките, односно одредбите, одлуките на Уставниот суд, тоа е во една правна држава незамисливо. Значи, парламентот, односно владата, тој закон, последниот, мислам дека го донесе за инат, колегата рече, кој беше главен пропагатор. Односно, овој, Предлагач на идеолог, предлагач. Значи, во една правна држава, ако се така не почитува Уставниот суд, тоа е институција, дали е некој прифаќа или не прифаќа, али таа институција, ако се не почитува, тогаш и не треба да постои. Ние тогаш немаме ни држава. Ако немаме Уставен суд, ако и собранието не го почитува, владата не го почитува,